По тротоарите улиците на градскиот плоштад се уште на диво има поставени инвентари, тезги каде се продава се и се што. Акцијата Твој град, твоја јавна површина, која според градските власти имаше за цел да ги ослободи јавните површини кои со години беа узурпирани, заврши неуспешно. Минатиот месец во рамки на акцијата општината преку фотографии се пофали дека отстранила разновиден диво поставен материјал и стока, но јавните површини за неколку дена пак беа узурпирани. Граѓаните велат дека проектот Твој град, твоја јавна површина бил само маркетиншки трик на општината. Со колица со дете не може да се пројде. Све или да носиш дете внуче треба да идемо на улица, еве снимите ја ова улица од таму. Штенске дучаните надвор роба извадено. Тоа ти е тетова. Маркетинг за гласање за тоа веќе. Градоначалникот толку се грижи. Толку ја знам. Бадијала беше акцијата? Се е бадијала. Тоа е само за јавност. Камуфлажа. Овој тротуар, предпоставувам, е 6 метра најмалце, е за точаци, по тетовски да речем, и за пешаци. Верујте дека пешак не може да пројде. Ве овде подоле има еден, си го зафатил цел тротуар, си продава зеленчу, понадоле има маси, ставаат вам горе. Од Обштина Тетово потврдуваа дека со акцијата не успеале да го ослободат јавниот простор. Сега најавуваа дека координирано инспекцијските служби ќе ги ослободуваат узурпираните површини. Тоа веќе се формирани две тела која ќе бидат асистенција на комуналниот инспекторат. Двете тела ќе се занимаваат едниот со чувањето на јавниот ред, значи на улиците кои веќе се прочистени од инспекторатот, и меѓу тоа и граѓаните треба да имат свест сами да не пречат, да не бидат препрека на нашата акција, комунална акција на инспекторатот. Градската власт секоја пролет најавува дека јавниот простор ќе биде наменет исклучиво за пешаците, но истиот со години се користи за бизнис и трговија.